Од 1 август, карбинчани ќе пијат вода од хидросистемот Злетовица. Во моментов, Агенцијата за храни и ветеринарство ја изготвува неопходната анализа за квалитетот на водата што стигнува до Карбинци. Резултатите се очекуваат во првата половина од овој месец. Очекувам набрзо да комплетираме таа документација, да добиеме во меѓувреме и употребна дозвола од страна на Министерството за земјоделство и конечно да ја пуштиме во оптек оваа вода од хидросистемот Злетовица. Добро, кога сите оптимални рокови би биле испочитувани, кога оваа вода ќе протече низ чешмите на карбинчани? Се надевам час поскоро, зависи од овие технички работи, техничкиот прием кој што треба да го направиме, тоест употребната дозвола од Министерството и оваа потребна документација за анализата на водата од Агенцијата за храна и ветеринарство, и тогаш кога ќе ги комплетираме, веднаш ќе биде склучен договорот и практично ќе имаме дистрибуција на чиста и здрава вода до осум населени места во општина Карбинци. Од јавното претпријатие Хидросистем Злетовица се подготвени Карбинци да го приклучат на системот. Да, во секој момент, јавното претпријатие Хидросистем Злетовица е спремно да испорача водата на општина Карбинци. Потребно е само од нив да дојде едно барање, кај што ќе направиме еден меморандум, каде што ќе имаме договор, кај ќе ги договориме сите услови на испорака на вода и наплата и останатите работи кои се во делот на испораката на сирова вода за општина Карбинци. Добро, колку во просек ќе се испорачува вода? Па проценените вредности и на филтер станицата и на цевководот е 40 литри во секунда вода, зависи од потребите, толку ќе бидат испорачувана. Како што идат летните месеци, очекуваме дека со полн капацитет филтер станицата ќе почне да работи. Со ова, жителите од осум населени места или 80% од населението во општината го решаваат проблемот со редовното водоснабдување, особено во летниот период, кога жештината знае да ги секне чешмите.